Салата Длаборес е една од најубавите простории во Македонското собрание. Најголемата досега изградена палата во државата, проектирана во далечната 1938 година од чешкиот архитект Виктор Худак. До салата Длаборес може да стигнете од неколку собраниски влеза, доколку тоа го сторите преку главниот, кој се наоѓа спроти паркот Жена Борец. Ќе стигнете одејќи по скалите направени од бел македонски мермер, со ограда на која е задржан автентичниот стар сив мермер, изрударен од македонската почва. Салата Длаборес е дел од кабинетот на претседателот на собранието. Интериерно уредена пред безмалку еден век, со ѕидови и таваници комплетно обложени со резбано дрво, пошто го добива и името Длаборес. Холот, пак кој води до кабинетот на претседателот на собранието, е направен во 1954 година. Сегашниот изглед го добива со интериерното уредување во 1993 година, додека пак во 2000 година се изработени и поставени портретите на сите претседатели на собранието од 1945 година до денеска. Ова е ремек делото на македонските копаничари, наречено Свечен салон Длаборес, каде што претседателот на парламентот ги пречекува највисоките државни гости. Кога еднаш ќе зачекорите во салата, низ двокрилната врата, за час времето застанува, бидејќи со својата грандиозност таа ве моли за внимание. Така, очите полесно можат да ја впијат првата средба со древната и автентична македонска уметност, изработена во старо и по неколку години сушено ореово дрво. Од вас за миг се бара да царува тишината, бидејќи ушите сакаат да слушнат како ова дело на копаничарите мирно дише, а устата не сака да говори, за да може душата да ужива во прекрасната гледка. Во ова величинствена просторија не оставиле траги само металните длета и дрвените чекани, туку во секоја форма на изработена фигура изрезбарено е и резбарското срце. Неизбежно е да помислите дека додека го изработувале посакуваниот орнамент, татнела жилбата зад себе за идните генерации да го остават најубавото резбарско дело. Дизајнот на изрезбарените елементи е уникатен, бидејќи во ниту една друга градба во земјава нема ваква просторија чии ѕидови и таваници се комплетно обложени со најплеменитото дрво од овие простори – оревот, кој традиционално се употребува во копаничарството, бидејќи е меко. Ореовото дрво е омилено кај копаничарите, бидејќи неговата боја има прекрасни нијанси кои се движат од драп во понадворешните до темнокафеави во внатрешните делови на дрвото. Кога тоа се суши во печка, добива матна кафеава, а на воздух богата виолетово кафеава боја. Токму поради ваквиот спектар на бои, оревот од памтивек ужива голема популарност во резбарството. Да не заборавиме, долготрајноста на копаничарските дела се должи и на цврстиот состав, односно густината на ореовото дрво. Но и поради тоа што кога ќе се обработи, станува многу мазно, како најубавото кадифе под вашите раце. На ѕидовите и таванот во престижниот салон Длаборес, кој има должина од 11,5 метри, а широчина од 8 метри, копаничарите во ореовото дрво изработиле приказни кои не поврзуваат со минатото и со иднината.
Тие на околу 400 метри квадратни, преку символи ги прикажале земските и небесните елементи. На тој начин ја оствариле целта новите поколенија да видат и да почувствуваат дека Македонија има за што да се пофали пред светот. И во тоа успеале, бидејќи според една анегдота, кога гостин во собранието бил председателот на Соединетите Американски држави, Бил Клинтон, тој побарал неколку минути да остане сам во салонот за да ужива во неговата убавина. Длаборезот го виделе и други високи гости, како на пример поранишниот генерален секретар на Обединетите нации Бан Ки Мун, кој во 2012 година директно им се обрати на пратениците од собраниската говорница. Салата е проектирана од сликарот и собирач на народни орнаменти и ракотворби, првиот дизајнер на интериер во Србија, Драгутин Инкиостри Медењак, попознат како Драгутин Меденица. На Меденица му биле потребни цели 2 години, од 1935 до 1937, за да го осмисли дизајнот на салата Длаборез. Ѕидовите, кои се поделени на геометриски полиња, се целосно обложени со дрво, во кое се аплицирани вегетабилни, зооморфни и други мотиви изработени во плитка и длабока резба. Од секој мотив никнуваат символи кои неслучајно се изрезбарени. Секој од нив си има одредено значење. Во книгата на Јане Крстевски и Злате Крстевски, насловена како символи во македонското копаничарство, пишува дека Македонија е лулка на копаничарството во европската и светска цивилизација, а оттаму и на символиката врежана во дрвото. Браќата Крстевски сметаат дека древните копаничарски елементи представуваат непобитни факти кои зборуваат за една висока култура и цивилизација која обстојувала и обстојува на овие македонски простори. Изведбата за целата декорација во 1938 година му е доверена на резбарот Глиша Костовски и на неговата тетовска тајфа. Од делата на авторите на салата Длаборез и нивните многобројни композиции се гледа дека тие својата инспирација ја црпат од флората и фауната, човечките фигури, геометриски и други декоративни символи, наследени од традицијата, фолклорот, митологијата и религијата. Секоја резба од најмалата до најголемата е украсена со изрезбарени символи во облик на полукругови, кругови, ромбови, триаголници, стебла, цветиња, никнати од македонската почва, од ламии и крстови, тантели, цик-цак, линии. И секој еден символ врежан овде во салата Длаборез има свое значење. Кога влегувате во салата Длаборез преку двокрилната врата од левата и од десната страна, копаничарите над ѕидовите издлабиле по 2 ламии. Силен е впечатокот произлезен од глетката врз едноглавите ламии, свртени една кон друга. Но тие очигледно се мирољубиви, како овој македонски народ, бидејќи од нивните усти не извира пламен. Во македонската митологија тие представуваат символи на силата и мистеријата. Копаничарската тајфа, предводена од Костовски, ламиите не ги поставила декоративно, по навика, туку како чувари за гонење на зли и нечисти сили. Најверојатно посакувале преку длабењето на тие митски суштества со чуварски способности да укажат дека раководните луѓе на една држава треба да работат за благодетот и плодородието на луѓето. Ако се земе предвид дека зградата е изградена како банска палата, а салата Длаборез била кабинетот за банот на тогашната Вардарска бановина, најверојатно нивната митолошка задача е да го чуваат надлежниот од кој се очекува да придонесе за доброто на луѓето. Веднаш над резбите со ламии има долапи, на чии краеви се изразбарени жени облечени во убавата македонска народна носија. Историските податоци покажуваат дека управната зграда во Македонија, која била Вардарска бановина од 1929 година до 1941 година, е целосно пуштена во употреба 1939 година. По ослободувањето на Македонија, во зградата се сместува целокупната понова администрација на македонската народна власт, председателот на Демократска федерална Македонија, Народното собрание, владата и управниот суд.
тогаш салата Длаборес, како составен дел од кабинетот, ја користи и македонскиот национален борец, деец и политичар, првиот претседател на президиумот на највисокото тело на Демократската федерална Македонија, подосна Народна република Македонија. Президиумот на АСНОМ, Методија Андонов Ченто, именуван и како прв претседател на Македонија. Во негова чест во салата Длаборес стои скулптура, изработена во бронза. Скулптурата е поставена на видно место, од десната страна на салата, на постамент изработен од резбано дрво, за да може секој гостин, добронамерник, да почувствува дека денешната слобода не е случајна, затоа што за неа се бореле многу македонци борци. Оваа бронзена статуа е урнекот за споменикот на Методија Андонов Ченто, кој го краси и плоштадот Македонија. Кабинетот во кој се влегува најчесто преку салата Длаборес е сместен веднаш зад оваа врата. Овие простории ги користеле и првиот претседател на самостојна Република Македонија Киро Глигоров, а потоа и вториот и третиот претседател на Република Македонија Борис Трајковски и Бранко Црвенковски. Од 2009 година кабинетот на претседателот се сели во претседателската палата наречена Вила Водно, сместена во Скопската резиденцијална населба со исто име Водно. Од тогаш па се до денеска овие простории се наменети за претседателите на собранието. Собраниските податоци покажуваат дека кабинетот на претседателот на државата интериерно е уреден во 1954 година, а доуреден во мај 2009 година. Мебелот, кој исто така има апликација од резба, е направен во 1993 година. Посебно внимание копаничарите му посветиле на таварот. На околу 100 метри квадратни, вредната тетовска тајфа раскошно го украсила со растителни и геометриски символи. Тука се цветињата, розата, здравецот, бршленот, палметите издлабени во квадрати, триаголници, кругови и ромбови. Сите тие имаат посебно значење во копаничарството. Ромбовите кои во центарот имаат испреплетени гранки, листови, цветовите и плодовите се клучни символи за повторно раѓање. Цветињата кои во салата Длаборес ги има во изобилство се символи на природата и ја представуваат убавината и духовното совршенство. Особено ружата, која е символ на совршенството и која символично значи вечна љубов. Листот на ружата најчесто е искомпониран во резба со триливчиња. И популарниот здравец, кој е застапен, има длабоки корени во македонската историја. Здравецот е врежан на 16 зрачното сонце од ковчегот на Филип II. А античките податоци, особено расказите на Плутарх, покажуваат дека Александар Македонски не само што го користел здравецот, туку ги подучувал своите другари како ова цвеќе да го употребуваат за лек. И бршленот е исто така присутен во резбите на салата Длаборес. Тука е и акантановиот лист, кој представува символ на вечноста. Акантот е македонски знак на триумф и совладување на животните премрежија, символизирано преку долгите цврсти боцки на ова растение. Тој представува живот, бесмртност, рог од растечка месечина, префинета уметност. Палметата означува победа, надмотност, долговечност, воскреснување и бесмртност. Не изостануваат ниту геометриските форми. Има кругови како целосност, совршеност, единство, вечност, символ на плодноста. Кругот е единствената геометриска фигура која е неделива на слични на себе и подеднаква во сите точки. Кругот во салата Длаборес е најочигледен во изведбата на птиците, во случајот орелот, како чувари на просторијата. Во салата има изразбарено 6 орли, кои на главите носат гнездо. Овде копаничарите ја покажуваат целата своја умешност, бидејќи токму тука е сместено осветлувањето, кое на многу пријатен начин ја осветлува просторијата. Челниот зид копаничарите го резервирале за венецот од рози, во чиј центар е здравецот. Венецот во копаничарството представува атрибут на животот, на супериорноста и на светоста, на смртта, на воскреснувањето или на бесмртноста. Формата на венецот ја обединува небесната символика и совршенството на кругот. Венците во македонската традиција имаат заштитничка сила. Веднаш под венецот е сместен официјалниот грб на државата,
кој е во употреба со мали модификации уште од 27 јули 1946 година, кога е заменет грбот на Народна република Македонија, а на 16 ноември 2009 година е отстранета црвената петокрака од социјалистичкиот македонски грб. Македонскиот државен грб е со пейзажен карактер. Планината Кораб, символот на македонците, сонцето, река, вес, класје, афион, се изработени во дрво. Афионот во копаничарството представува белег на македонската традиција и култура. Порано афионот се произведувал во Македонија, па затоа како сведок стои на македонскиот грб на кој копаничарите изрезбариле многу афионови чашки. На еден дел од таванот македонските резбари му посветуваат особено внимание на најдревниот символ на човечкото општество, користен од многу религии – крстот. Според христијанството, вертикалната линија го символизира божеството, а хоризонталната – човечеството. Крстот во религијата и во уметноста е најбогатиот со значење и е најраспространетиот геометриски символ, кој во текот на целата човекова историја има голем број форми. Крстовите на таванот во салата Длаборес се сместени во правоаголници, кои на краевите имаат квадрати, а во нив има изрезбарено роза. Наместо рамни линии, крстот го красат испреплетени гранчиња и листови од рози и лалиња, но копаничарите знаат дека крстот не представува само амблем на христијанската вера, бидејќи е многу постар, универзален символ на космосот, сведен на проста форма. Двете пресечени линии ги символизираат четирите страни на светот. Таванот го краси лустер, изработен од ковано железо. Токму под него, во македонското собрание, поминале бројни гости, домашни и странски. Инаку, копаничарите кои обично работат во така наречени тајфи, составени од повеќе мајстори и неколку помошници, својата работа ја почнуваат барајќи високо квалитетно, суво и цврсто дрво. Најчесто го одбираат оревот, кој мора да биде сушан повеќе години. Настојуваат резбата да биде изработена од едно парче дрво, бидејќи ако е составувана, опасноста составените делови да се раздвојат е поголема. Преку плитката или длабока резба ги креираат орнаментите во дрвото, а за да го изработат своето дело, најпрво дрвото го фиксираат за цврста подлога, односно на работна маса, и потоа на него со молив го нанесуваат мотивот. Дури потоа дрвото се глави, така што да остане само мотивот, и тоа најпрво грубо, со поголеми длета, а потоа и фините детали со помали. Ова е само еден дел од резбарските техники преку кои копаничарите во своите автентични македонски дела ги вдлабуваат и традицијата и македонскиот идентитет, но и милениумската традиција која ја има копаничарството на овие простори, потврдена преку археолошки наоди. Во античкиот град Баргала е пронајдена резба стара 17 века. На таа резба на дрво се представени луѓе, лавови и геометриски декорации од крајот на 4 век. Изрезбаните символи и елементи во јагленисаното дрво зборуваат за тесна врска меѓу древно-античките, тогашните во 4 век и сегашните резби. Поврзаноста на античкиот период и на копаничарските школи, Прилепско-Слепчанската во 15-тиот и 16-тиот век, Светогорската на Атос во 17-тиот и 18-тиот век и Дебарско-Охридската во 19-тиот век и денеска е изразена и видена преку приказ на елементите, символите и на мотивите што се користеле во античко време се до денес. А сегашноста, како сведок за македонската култура, е доказ за тоа што сме направиле за идните генерации, бидејќи под кованиот лустер од железо кој го краси таванот во салата Длаборес, поминале бројни домашни и странски гости. И овие изрезбарени ѕидови и тавани слушнале многу планови и тајни за иднината на оваа земја.